Ликот на Путин и Трамп се смешкаат во снегот во Ријазан, како најава дека улица во зафрленото руско градче северно од Москва ќе го носи името на новиот американски председател. Зафрлена е и оваа улица. Патот е тешко проводен, а меѓународот е позната како безбожна улица, поради тоа што своевремено тука живееле најтврдо корните ленинисти и марксисти. Зошто да не? Тој ни е пријател. Подобро Трамп отколку безбожна улица. Ликот на републиканецот се смешка и од рафтовите во руските супермаркети, овој пат втиснат во пакување на руски шекер. Се работи за продукт кој според собственикот е прв производ со лик на американски лидер, некогаш пуштен во продажба во Русија. Сакаме само да ја поздравиме победата на Трамп, а наскоро ќе му испратиме и неколку пакувања за дополнително да ги засладиме односите меѓу двете земји. Затоплување на односите со Трамп очекуваат и жителите на ирачки Курдистан. Ирачанецот од градот Дахук својот ресторан го наслови со едноставно име – Рибен ресторан Трамп. Очекува новиот председател да ги исчисти джихадистите од нивниот регион. Мојот ресторан го именував според него како благодарност, но и очекување дека тој ќе го исполни ветувањето и дека ќе уништи исламската држава. Против исламската држава се бори 25-годишниот курдски борец Хасан Джамил. Тој благодарноста кон Трамп ја искажа најемотивно. На своето бебе, старо 20 дена, му го даде името на милиардерот. Со сопругата одлучивме, ако биде машко, да го наречеме Трамп. Едноставно го обожаваме. Но и Хасан има своји очекувања, новиот председател да му помогне на ирачки Курдистан, конечно да стане независна држава.